Добар ден, драги пријатели. Добро дојдовте во денешната епизода. Моето име е Јосиф Дамјанов и денеска одговарам на прашање од најчестиот наш фан, посетител, прашувач, тоа е Благица. Благица, фала ти за цела интеракција што ја правиш и за идеите и прашањата кои што и на многу од луѓето кои што се дел од оваа заедница им значат и им помагаат. Така да денешното прашање ќе го погледнеме па ќе дадам одговор. Супер прашање, Благица. Зачините искрено се нешто што на вистина може многу да ја збогатат исхраната и нутритивно. И употребата на зачини јас би ја ставил како топло препорачлива работа во секојдневната исхрана и не знам зошто до сега можеби не сум бил толку гласен за тоа и зошто не сум зборувал за оваа тема, но во секој случај фала ти што ми ја даде идејата. И одлична идеја и одличен поттик за сите кои што можеби ги следат овие епизоди и ќе ја гледаат оваа епизода да знаат дека зачините се навистина одлична опција за да ги додавате во исхраната, дури и по неколку пати во денот, затоа што зачините доаѓаат пред се од растенија. Зачините доаѓаат се всушност дехидрирани растенија кои што се сомелени, кои што се раситнети и така натаму, дали зборуваме не знам за оригано, за босилек, за цимет, за кари, за многу други зачини. И сите тие зачини имаат одредена боја или можеби одредена нијанса на боја и кога зборува во една од емисиите за што боите на овошјата и зеленчуците значат, тоа значи дека носат одреден тип и број на минерали, витамини или антиоксиданси и фитоелементи. И за оние од вас кои што можеби сте подскарани малку со овошјата и зеленчуците, додавањето на зачини во исхраната може за нијанса да ви помогне и да го поттикне тој внеси на влакна и на микронутритивна вредност. Затоа, пак ќе речам, зачините се супер опција, не можам некој да го издвојам како можеби најдобар или подобар, затоа што и искрен да бидам, не доволно сум запознат со нивната нутритивна вредност, но во секој случај знам дека се одличен извор на добри витамини и растителни влакна и антиоксиданси, така да, Благица, слободно употребувај ги колку што можеш повеќе и дури оние кои што се пикантни зачини и лути зачини, исто така стимулираат и подобруваат ниво на лош холестерол, подобруваат можеби некакви кардиоваскуларни функции. За оние кои што јадете луто, супер, на прав пат сте, продолжете и јас сум обожавач на луто. Така да, толку имам за оваа епизода и за оваа тема да зборувам. Фала ти уште еднаш и фала ви на секој од вас кој што се вклучува во оваа интеракција. Користете го хаштагот и контактирате ме во приватна порака. Јас сум тука да ви дадам одговор на сите овие прашања кои што можеби ги имате и митови и дилеми кои што ви се присутни во глава. Се гледаме во следна епизода. До тогаш ви посакувам здрави животни навики и убав ден. Чао, чао.